Овој викенд на градскиот стадион во Кочани се одигра пријателски натпревар со хуманитарен карактер меѓу Осогово и Вардар, каде есенскиот шампион во првата македонска фудбалска лига беше подобро со 1-4, но резултатот беше во втор план, а победник беше хуманоста. Натпреварот имаше хуманитарен карактер за настраданите од големата трагедија која се случи во дискотеката во Кочани на 16 март минатата година. Трибината беше исполнета до последното седиште, а собраните средства беа донирани за најпогодените. Исто така, дресот на Стојанчо Велинов, кој настапувал за Осогово, беше ставен на аукција и купен од навивачката група Комети, а кој потоа го подариле на навивач на Осогово. Осогово преку Христијан Попантовски го отвори резултатот и имаше водство од 1-0, но до крајот на први дел Вардар направи пресврт преку Горан Закарик и Димитар Тодоровски. Во втори дел Филип Дурански беше двоен стрелец за конечни 1-4. Во 63-тата минута натпреварот запре, сите со громогласен аплауз им дадоа почит на 63-те ангели. Овој натпревар беше генералка за Вардар, кој веќе во среда ја отвора пролетната полусезона во првата лига против Арсими на домашен терен, а пак Осогово ќе има уште кратко време за подготовки до стартот на пролетниот дел во втората лига, кој се отвора на 21 февруари, а жетварите ќе играат на домашен терен против Каменица Саса.